29-25, победа на Вардар во првиот дерби натпревар оваа сезона против Еврофарм Пелистер. Краток твој коментар за овој натпревар. Кај да бевте подобри? Па, битна е победата, целта беше победата. Дефинитивно тешко беше, Еврофарм е сериозна екипа и напредува нон-стоп. Што да кажам друго? Па би рекол, да, дефинитивно одбраната, во оние критични моменти имавме повеќе концентрација и ете, створивме повторно некоја разлика, успеавме да задржиме. Многу ни значи оваа победа и идеме понатаму. Ќе биде ли оваа разлика доволна за прво место во регуларен дел? Гостувате во Битола, таму не си играл скоро 3 години. Мислиш ли дека може да биде доволна оваа разлика за подобар меѓусебен дуел на Вардар и Еврофарм? Мислам дека не можам да го кажам тоа сега. Ќе идеме чекор по чекор. Сега ќе се фокусираме на нашата наредна утакмица од Лигата на шампионите против Алборг, да се спремиме добро и да го дадеме најдоброто. Мешков Брест, Еврофарм Пелистер. Ќе го додадеме ли Алборг на оваа листа серија победи на Вардар? Ќе биде ли трета во низа? Па, ќе се обидеме, зошто да не? За сега имаме две победи. Би сакале нормално да продолжиме оваа серија, атмосферата е одлична и ќе се повторам кој претходниот прес дека публиката е тука со нас да ни дава поддршка и тоа е тоа.